На сите вас сакам да ви го честитам денешниот Светски ден на спортот, да ви посакам уште многу, многу трофеи да носите во нашиот град и пошироко, и надвор од Република Македонија. Во Прилеп сакам да им честитам на сите пингпонгари, затоа што ги има од сите генерации, со посебна поддршка на локалната самоуправа, и јас како градоначалник, во понатамошниот тек ќе ја имаат нашата поддршка, како финансиска, така и друга помош што ќе му биде потребна, како што е денес организација на овој денешен ден. Спортот и физичката активност е тренд во модерниот свет. Затоа претпочитам и му порачувам на сите млади да продолжат рекреативно и да спортуваат, затоа што тоа придонесува, како што сите знаеме, здраво тело, здрав дух. Ги поздравувам учесниците на овој прекрасен спортски настан денеска во Прилеп. Незаслужено е во Прилеп, бидејќи Прилеп е континуирано центар на пингпонгот во Македонија. Му благодарам за зборовите на градоначалникот, затоа што локалната самоуправа во вакви мали спортови посебно е ефектна и може да пружи голема помош и голема поддршка на развојот на спортот. Ако се развива спортот, ќе се решаваат дури и здравствените проблеми на младите, на децата, бидејќи се многу во Република Македонија. Го поздравувам овој голем спортски настан, за нас е важен бидејќи е дел од олимпиското семејство што слави денеска, Прилеп е дел од олимпиското семејство. Пингпонгарската федерација на Македонија, заедно со пингпонгарскиот клуб Младост 96, по втор пат организира настан под насловот Меѓународен ден на спортот, поточно овдека Меѓународен ден на пингпонгот. Прилеп неслучајно е избран да биде центар и град кој што ќе се организира овој настан, бидејќи Прилеп важи за центар на пингпонгот во Република Македонија. Од Прилеп произлегле многу големи пингпонгари, кои со успех настапувале во своите клубови, го претставувале градот Прилеп и нормално Република Македонија. Светската пингпонгарска федерација го организира, е промотор на овој настан. И само да најавам дека за оваа година има 89 земји членки на Светската пингпонгарска федерација кои што го одбележуваат овој настан.